Додека останатите јавни предпријатија во градов и пошироко мака мачат да си ги наплатат сметките за извршената услуга кон граѓаните, битолски комуналец нема таков проблем, дури и бележи висок процент на наплата. На наплата на сметките, значи, имав прилика јас лично како директор пред една година да преку Стопанска комора добијам информација на некои аналитички податоци кои што водат на сите јавни предпријатија на ниво на држава, и мислам дека за похвала е, пошто ние како јавно предпријатие комуналец котираме сигурно некаде на врвот со некој најголем процент од 78, што сигурно не се должи само на нашата квалитетна работа, него и на дисциплината на нашите граѓани. Комуналец планира 2012-та да ја заврши со позитивна сметка. За 2013-та имаат големи планови и проекти од типот на модернизација и пософистицирано собирање и ракување со отпадот од градот. Со одредена сума на парични средства во добивка, така да квалитетно функционира јавното предпријатие, значи навремено се врши исплата кон вработените на плата, навремено значи се исплаќаат дел од кредити, краткорочни, долгорочни, така да ликвидно со исолвентно работи нашето предпријатие. Предпријатието во изминатиот период покрај основната дејност често спроведува акции во соработка со општината за собирање на дополнителен отпад од домакинствата. На 26-ти овој месец ќе се дискутира планот и програмата за работа во наредната година на сите јавни предпријатија.